важно е да ја штитиме нашата земја планета. Екологија е наука што не учи да ја чуваме нашата планета Земја и да не ја уништуваме. Екологија е тоа што не учи за да ја чуваме нашата земја планета од отпадоци и разни Екологија спаѓа да не ги фрламе под нашите отпадоци, да не правиме многу штетно со тие отпадоци и други работи. Ја е наука која што не учи да не ја загадуваме нашата планета. Не треба да фрламе на сигде отпадоци, треба да штитиме нашата земја планета, ако некој фрла нешто, ние треба да го собериме, да го упоменеме да не го фрла и Воздухот го загадуваат автомобилите, отпадоците и чадот од фабриките им се ставаат филтри на оджасите. Мислам дека зеленилото е поврзано со екологијата, бидејќи сите тие дрвја го почистуваат воздух. Екологијата сака да не научи да не го загадуваме воздухот и да ја штитиме нашата планета Земја. Глас понекогаш деца страдале. О Боже, не. На вести слушам повторно, о светот негде нова војна, ново насилство. Ни треба мирен сон, ни треба невиност, да нема страф и солзи. Сето зло да исчезне, да нема тажен ден. За трошка љубов секој миг по една молитва. Децата се невини, да учиме од нив за вербата и надежда. Нам ни треба да е жив сонот што ги храни нив, за спас, за овој свет, еден и единствен. Треба се да сториме, само тој го имаме за овој свет, кој ни е единствен. Треба да се бориме за овој свет. И нема страх, нема глад, да нема грижи за никога. За овој свет, еден и единствен.
всички да ги почитуваат убавините на природата. Ако си позволи директорът, аз ги държам 3 часа. Отлично, Кевин. Природа по-положи нещо и прави. Кога само би можела болна да викне, би дошъл да я спаси. Каква е това вреда? Мудрото дърво запрете, за да знаете дека и най-малната дрехта и най-силното дърво може да страда, како вие и аз, кога сме болни. Како това? Размислете, вие за вашата секира, като притувате сърцето на дървото, помислете на рани, това не е страшно. Помислете на мудрото дърво, що го ранувате, а това не може ни да викне, ни да плаче. Сигурен си? Дека дървото наистина страда? Сигурен съм. И не страда само овето по сите дървја. Тие се повързани меѓу себе. Тие не защитуваат од дождот и даваат плодови, а кога е жешко ни прават зеленка. Директивното ли? Имаш право. Благодарение на тебе сватим дека сум лош. От слемове прости, што те ради. Иди среќно и живе во мир. Отлично, Калимера, отлично. Деца, дојдете и слушнете сите. Седнете и слушайте. Сакам да ви покажам пример на љубов спрема природа. Пример на голем љубител на нашата майка. Поучено од оваа приказна и во тоа што дека не треба да загадуваме природата, исто така требаме да се грижиме за да бидеме внимателни, бидејќи таа ни го дава чистиот воздух, за да ние бидеме здрави, бидејќи ако има нечист воздух, ние би може да живееме. Од тука е поучено дека од овој црта не поучено дека не треба да ги уништуваме дрвата и слични работи, како што се тревата да не ја корнеме за џабе, да не ги уништуваме цветињата и убавите плодови и да не им наштетуваме на сите разубавуваат природата. Ние треба да не оштетуваме природата. Кога не оштетуваме природата, тоа значи дека